Некогаш крупна и ситна стока, многу народ, можност да се продава и желба да се купи. Денеска празен простор. Повозрасните жители од село Облешево сведочат за едно минато време, кое за нив било далеку подобро за разлика од сега. Велат, кога бил отворен сточниот пазар, ситуацијата била многу подобра, ама веќе неколку години овде стока нема. Стока нема ниту во селото, жителите велат. Никој не одгледува крави, овци, а малкумина имаат свињи. Пазара го отвориме, нема никој не доаѓа. Па од селото идеме, викаме, да искара некој добиче, друг да искара прасенца, тоа, оноа, и почнаа за праканци да прават луѓето со нас кога да се отвори пазарот. И меѓутоа, постепено, така селата и пазарот се отвори и еве сега луѓето не му мислат многу да одат за кочи. Сточниот пазар веќе не само кај нас. Сточниот пазар за не чува стока. Во селото нема никој, нити овци, нити кози, нити крави, никој не чува ништо. Па недостатоци, шом нема животини по тоа се продават и нема и пазар толку. И со ова слабите инвестиции нема. Така е. Сточниот пазар некогаш? Некогаш беше перфект. Стока имаше, животини се и тука имаше персонал, тезги, скарички, се убаво. Точно недостатъчно, да речеме, ама така е, сакам да речеме, времењата се менуват. Што се вика така? Некој стока во селото? Па, многу малку се чува. И храната стоја што произведат, нема кој да сакам да речеме, пченка, тие работи стојат. Свињи чуват ли се? Свињи многу малку чуват. Па има и стварно да речеме, да не има некој вика да ја ништо, ама има и боле се што слушам, вие што имат некој, точно тоа. Тоа. Недостасува. Луѓето сакат да чуват си прасиња, не може да најдат. Има еден од проби Шип до нас и одека ги донарсе. А важно, пазарот кој беше и стока едра и мислам прасиња кој имаше и народ у пазарот. Една ден и оваќе го нема. Тоа што сточниот пазар не работи, отежнува работата и на земјоделците во Облешево и околните села. Нема стока, па непродадена стои храната. Амбарите се полни со пченица и пченка, кои се нудат по цена од 10 денари и е далеко од исплатливо. Ако не почне повторно да се чува стока, ситуацијата ќе биде уште поалармантна, велат земјоделците од Кочанскиот регион.